Изјавите и коментарите од партиите на власт во врска со поднесениот предлог закон за изменување и дополнување на законот за посебни права на припадниците на безбедносните сили и нивните семејства се пораз на демократијата и ВМРО-ДПМН, изјави денес пратеничката Славјанка Петровска. Образложувајќи зошто, од друга страна Мицковски на Петровска и порача дека не ги знае собраниските процедури. Овој предлог закон не е ниту провокација, ниту обид за дестабилизација. Овој предлог закон е одговор на барањето за правда и правечност и тоа се мотивите заради кои е поднесен. И овој закон не се однесува само на припадниците на безбедносните сили кои учествувале во воениот конфликт во 2001, туку и на оние кои загинале, извршувајќи ги задачите во интерес и заштита на сите граѓани на Република Северна Македонија. Изјавите на првиот вице-премиер Меджити дека ставот на владината коалиција е дека овој закон нема да се донесе, ќе биде потврда дека ДПМН во собранието се само бројка и дека немаат политички капацитет да ги исполнат своите ветувања. Колеги од власта, ви изгореа сите влаги. Лицемеријето и немањето капацитет да обезбедите услови овој закон да биде донесен, излегоа на виделина. Жалам што пратеничката Петровска не ги разбира се уште парламентарните процедури, тоа е прво. Второ, јас на принцип на закани не функционирам. Ако некој се заканува, тогаш тоа е тоа, треба и тоа да го реализира. Затоа што ако не го реализира тоа, тогаш остава лош печаток во јавноста. Мислам дека јавноста добро знае дека јас на заканите не одговарам баш така како што некој може би очекува. Изненаден сум од еден професор што користи таков речник на закани, но тоа е предпоставувам негова одлука. Дали и кога ќе дојде законот за бранителите не знам, тоа не зависи од мене, јас сум сепак председател на владата, но кога ќе дојде тој ќе има нашата поддршка. А дали ќе го повикате председателот на собрание Гаши да свика комисијата? Бидејќи СДСМ тоа го вара. Еве го повикувам. Бидејќи СДСМ тоа го вара, го повикувам.